Денес недела сме тука во Росоман, има два големи пазари кои што ги посетуваме. Доаѓаат многу луѓе, не само од Росоман, од целиот крај, од Тиквешко, од Прилепско. Разговараме со нив, маките се исти, забелешките се исти. Екстремно ниска цена на откупни производи, никаква поддршка од државата. Луѓето се жалат дека праската скоро и да не родила годинава, затоа што имаше голем мраз во текот на зимата, нема добиено никаква поддршка и субвенции од државата. Цената е екстремно ниска и навистина тешко, тешко живеат. Нашиот план е да помагаме на земјоделците. Силен инвестициски циклус со околу 160 милиони евра секоја година во субвенции и преку 200 милиони евра во обновлив систем за откуп и гарантирана цена, што ќе зададе удар на зелената мафија, а ќе овозможи праведна цена и цени на трудот на земјоделците. Исто така потиштени се од националните предавства кои што се случуваат на Македонија. Од промената на името, од двојазичноста, од продажбата на историјата. На тоа луѓето сакаат да се стави крај и ќе ставиме крај после победата на 15 јули. Заедно ќе исправиме Македонија и заедно ќе обновуваме. Благодарам.